Владата на Народна Република Бугарија ми го забрани влезот, значи, и ми стави црн печат, со кој ми се забранува влез во Народна Република Бугарија до 2036 година. Јас при влегување на граница, значи, луѓето кои работеа, значи, таму, не можеа никако да го поминат мојот пасош и ме замолија да ја тргнам мојата кола на страна. И при тоа ми кажаа дека од Софија добиле известување со кое, значи, мора да ме задржат, бидејќи треба од Софија да добијат некои документи. После половина час, значи, чекање на граница, мене ми ги доставија овие документи, значи, ми удрија црн печат на пасошот. Има наведено во ова решение, каде јас, Менкиновски Тони, претставувам закана за нивната национална сигурност и сум ставен на црната листа нивна или национална листа.